Добар ден, ученици! Денес ве воведувам во бројот шест. Јас сум наставничката Милица и ќе го научиме денес бројот шест. Филип ни го покажа бројот шест, а има и шест боички во кутијата. Да ги изброиме. Еден, два, три, четири, пет, шест. Колку е тоа шест? Сите прстиња од едната рака и едно прсте од другата рака. Пет, шест. Да ги изброиме веселите мајмунчиња. Три горе, три долу. Пет се веселат, а едно е расплакано. Ги знаеш боите, нели? Каква боја се копчињата? Тие се жолти. А колку копчиња има? Ајде да ги изброиме. Еден, два, три, четири, пет, шест. Време е за игра. Шест пати скокни со двете ноџиња, а можеш да направиш и шест бавни чекорчиња, како полжавчињата. Дури можеш и да плеснеш со рачињата. Еве вака. Еден, два, три, четири, пет, шест. Браво за тебе! Ана наполни 6 години и спремна е за во училиште. И ти сакаш да одиш во училиште, нели? Јоана пак го научи бројот пет. Сега додаде уште едно прсте и знае дека е тоа шест. Ги реди и чашите. Брои. Еден, два, три, четири, пет, шест. Еве една интересна задача за тебе. Најди го бројот шест и обој го со зелена боја. А сега да научиме да пишуваме. Лев полукруг од горе надолу и заврти како полжавче. Можеш да пробаш и во воздух. Повежбај малку сам. Оди по точките и напиши го бројот шест. Кокошката снесе јајца. Колку јајца снесе кокошката? Да изброиме. Еден, два, три, четири, пет, шест. Сега и ти стави шест јајца во кошничка. И еве една песничка за тебе. Мајко моја мила, каква сила да дувнеш торта вака со лес, мора да си наполнил години 6. Се надевам дека ова и не е тешка лекција за тебе. Што треба да знаеш? Да го препознаваш бројот шест. Да го именуваш бројот шест. Да броиш до шест. Да го посочуваш и пишуваш. Да поврзуваш количество со бројот шест.